Премиерот Христијан Мицкоски денеска изјави дека најавениот ребаланс на буџетот представува редовна процедура која традиционално започнува во јуни и се финализира во текот на јули, отфрлајќи ги забелешките дека владата брза со измените на државната каса. Премиерот нагласи дека не сака директно да ги коментира ставовите и проекциите на Министерството за финансии, посочувајќи дека тие прашања треба да бидат упатени до Министерката за финансии. Одговарајќи на новинарски прашања поврзани со критиките од делот економистите кои предупредуваат дека инфлацијата може да достигне околу 4,5%. Мицкоски рече дека процедурата за ребаланс не се разликува од претходните години, дека владата постапува согласно воспоставената практика. Ова што јас го знам е дека е вообичаена процедура во месец јуни да започнат процедурите таму негде околу јули да се донесе ребаланс на буџетот. Впрочем, така беше и во 2024 и 2025 година, изјави Мицкоски. Тој посочи дека до крајот на годината ќе следува уште една конечна распределба на буџетските средства со цел подобро усогласување на државните финансии со тековните потреби и економските околности. Во однос на инфлацијата, премиерот истакна дека растот на цените е глобален проблем и дека последиците од енергетската и економската криза се чувствуваат во повеќе држави. Ние како влада успеваме да имаме двојно помала инфлација од тоа што имаше минатата влада, дури и во овие услови, изјави Мицкоски. Според Меѓународниот монетарен фонд, не според владата, мерките што ги аплицираше оваа влада се трети во Европа, во однос на процент од БДП во споредба со сите земји. Тогаш бевме на дното, сега сме во првите три, и тоа е емпирската разлика, нагласи премиерот.